По 5 години од премиерното издание на филмот «Ругање со Христос» на македонскиот познат режисер Јани Бојаджи, вечер во Штипјани ќе имат несекојдневна прилика да бидат домакини на уште едно негово филмско издание, односно ќе да бидат домакини на македонската премиера на најновиот филм «Кино Любов». По светските премиери и по гостувањето на десетина филмски фестивали, дури на три континенти, Кино Любов се сели вечерва во Штипската киносала. Наш соговорник е токму режисерот Јани Бојаджи, кој ќе ни каже дали ги токмевте датите за 5 години од една промоција на втора промоција и зошто го одбравте токму градот Штип. Во принцип, некои работи ние како луѓе правиме со намера, некои работи ги прави некој друг, нели онака како што е неговата намера. Во овој случај, да, некои работи ги мислепме од напред. Ние знаевме дека горе-долу во октомври ќе правиме македонска премиера на филмот, но во еден момент се воспостави дека беше тоа идеја на продуцентот Деа Милошевски, зошто правиме премиера во Скопје. И па да, викам, да, па нема врска, ова е македонски филм, Македонија не е само Скопје, фала Богу. И викам, ај, ќе правиме тогаш негде надвор од Скопје премиера. И сега се постои прашањето каде. Нема дилема нито една секунда зошто да правиме македонска премиера на Кино Любов во Штип, затоа што он имав едноставно долг, љубовен кон Штип и кон Штипјани, и да им вратам со истата љубов која што тие тогаш ми ја дадоа мене, така да тоа е идејата, крајно емоционална моја воднос на Штип и на Штипјани, Кино Љубов, македонска премиера да има во градот Штип, во Кино Берзум. Така, Кино Љубов раскажува една приказна за еден актер кој не се откажува од својот сон, макар жртвувајќи го и своето семејство. Што е тоа што Кино Љубов го прави поразличен филм од останатите ваши филмови? Па, освен формата, бидејќи ова е филм кој правим во жанрот one take, значи има многу малку кадри, има вкупно 10 кадри во филм кој трае час и половина, 95 минути. Другата поважна работа е тоа што е станува збор за камерен и многу личен филм на творците кои го правеа овој филм. Овој филм, да, јас сум режисер и сценарист, но е дело на многу луѓе. Ние со Дејан Милошевски, со продуцентот, кога дојавме со идеја да правиме филм, од причина што јас и Дејан како продуценти и како уметници, и тогаш пред 4 години и сега бевме на така наречената црна листа на Министерството за култура и на Агенција за филм, и нашите проекти не се подржувани од државата затоа што сме во политички прогон, ние сватевме во овој момент дека не сме единствени во таа приказна и се собравме луѓе со иста идеја на кој им е забрането да творат, како да направиме нешто со цел да продолжиме да создаваме. И така, застанавме со истата идеја, ние како творци и актерите без кои немаше шанса овој филм да се сними, тоа се Дејан Лилич, Јелена Жугич, Роберт Тристов, Мирјана Ристов и се разбира бардот на македонското актерство, исклучителниот Благоја Чоревски, кој е шлагот на тортата на Кино Љубов. И се собравме и го направивме овој филм, сите вложувајќи ги собствените хонорари, лични средства собствени, но и помош од луѓе со добра волја. И го направивме филмот Кино Љубов, кој раскажува за нас, како творци, за луѓе кои се во исклучително комплицирана ситуација, но и за нашата љубов кон филмот и кон уметност. И дека единствен начин на уметниците да се борат против неправдата е со оружјето на уметноста. Значи, ако пред 5 години Ругање со Христос беше во Домот на културата, сега Штип како економски, социјален, културен и политички центар на овој дел од Македонија, може да се пофали дека има собствена киносала. Киноверзум во Штип направили исклучителен објект, исклучителна сала со DCP проекција, со прекрасен сараунд звук, со прекрасна атмосфера, така да имаме на вистина можност да гледаме вистинско филмско доживување. И идејата ни е на нас како филмаджи, своите филмови да ги прикажеме пред колку е возможно повеќе кина, не само во Скопје, туку и во Македонија, иако скопската, големата скопска премиера ќе биде на 26 октомври овој месец во Синеплекс, сепак крајната цел ни е да отидеме во сите градови каде што има можност за проекција, за кинопроекција и заедно со публиката да ја споделиме
љубовта на кон филмот во еден филм кој се вика Кинољубов. Така, јас ви посакувам многу успешна и плодна година, но и многу награди и признанија на реномирани фестивали на кои доправа ќе учествувате со вашето ново дело Кинољубов. Студио, дали имаме прашања до нашиот гостин? Така, ви благодарам.